По синекешниот надпревар помеѓу Вардар и Реал Сосиедат, инцидент во автобус на ЈСП. Тепачката во бројот 50 на горниот кат настанала помеѓу навивач на Вардар и патник во автобусот. Но тие не се тепале само меѓусебно, настрадали и со патниците. Од полицијата вела дека тепачката продолжила на приземниот кат од автобусот, додека еден од учесниците се фатил за шоферскиот волан, пошто државниот автобус удрил во приватна 20-ка. Тепачката продолжила и надвор од автобусот. Кога застан автобусот, биле отворени вратите и луѓето излегле надвор и продолжила тепачката надвор од автобусот. Веднаш пристигнале полициски службеници. Кога пристигнала полицијата, учесниците се разбегале. Полицијата веднаш воспоставила контрола на теренот, го воспоставила јавниот ред и мир и веднаш се преземени мерки за расчистување на случајот. Од тепачката само тројца се повредени, велат од МВР. Тие имале и секотини и гребаници на лицата. Полицијата досега разговарала со 13 мина околу инцидентот на Битпазар, меѓу кои возачот на автобусот.